Со огромна чест и задоволство имав можност во ова една минута на еден ТВ, точно во 20 часот, да ви ја најавам промотивната кампања на нашата телевизија. А на моје огромно задоволство и чест со мојата драга колешка Анета Кочишки ќе поразговараме токму околу нашата нова сезона, што се може да очекуваат гледачите. Анета, добре дојде во една минута. И ајде сега на почеток ги погледнавме промотивните видеа, всушност и самиот старт го означивме на промотивната кампања, па еве да започнеме со ред. Мој личен барем впечаток е дека оваа сезона и тоа како ќе биде, да, богата, да. Но да слушнеме нешто повеќе од тебе. Прво ти благодарам на поканата, ако може така да кажам. Си се поканивме да се промовираме. Да, ова беше официјален старт на најновата кампања 2018-2019 во однос на тоа со кои содржини ќе може да се дружат гледачите, кои се домакини на денот, кои се домакини на авторски емисии, така натаму и така натаму. Ја подготвувавме подолго време, сега конечно еве ја промовираме. Една минута ја имаше таа чест да ги има овие наши рекламни промоа за прв пат објавени токму во овие минути. Минутите на Јана, практично. Јас не знам дали сакаш да одиме прашање по прашање или да почнеме да бидам малку типа да вергувам. Добро би било ако сакаш малку да ме одмениш, да. Но добро, ајде. Се умори, навистина се умори изминатиот еден час, имаше што да зборуваш. Промотивната кампања ја почнуваме денес. Имаме период на десетина дена и помалку десетина дена во кои што сакаме да ги представиме сите нови содржини. Она што може да се забележи на истите, на промотивните спотови, е дека менуваме визуелен идентитет, нудиме еден поинаков концепт, а она што се надевам дека гледачите веќе во овој момент може да го забележат, е и новиот изглед на нашето лого. Значи, еден ТВ има еден мал, би рекла скромен, ребрендинг. Тоа што е промотивна кампања, тоа што е визуелен идентитет, тоа што ќе биде наш нов пристап кон тоа што е телевизиска работа. Секако се должи на сите нас како екипа овде во еден ТВ, но и секако се должи на човекот кој што е начело на оваа екипа како креативен директор, а тоа е секако Бојан Јовановски. Новиот изглед и нашиот нов идентитет ќе значи поинаков пристап, а отвореното Студио 1, кое што ќе се емитува секој работен ден во живо, со фантастично време трајање од 14 до 23 часот, практично ќе биде предводникот и оној кој што нели ќе не носи сите напред, затоа што концептот нуди нешто што барем во Македонија до сега нито е видено, нито е направено, нито е продуцирано како телевизиски производ. Ќе речеме фантастично време трајање. Секој работен ден ќе има свој домаќин на денот. На рекламното видео може да видат кои се домакините на денот. Значи, составот е Александар Чомовски, Ацо Кабранов, Јадранка Костова, Сашо Ордановски и јас. Луѓе кои што ќе се обидуваме во тие часови, заедно секако со нашите колеги од информативната редакција, да ги донесеме сите актуелности на денот, но во исто време да не бидеме здодевни, туку да имаме вистински шарена програма која што ќе донесе многу забава и секако содржина за буквално секој член од семејството. Апсолутно. Мислам дека нема да звучам нескромно доколку кажам дека ова е апсолутно по некои модерни тиркови, меѓутоа не копирано, сепак уникатно. Анета, еве конкретно ти си исто така како што спомена и претходно во тоа маратонско, ако може така да се каже, отворено Студио 1 во еден нели ден од неделата домакин. Долги години си неспорно телевизиско лице со искуство и тоа како покажано и докажано, меѓутоа еве од твоја една перспектива, како ти изгледа конкретно сите тие часови всушност на Студио 1? Факт е да, реков амбициозно, меѓутоа пак од друга страна се внесува некој поинаков шмек на... Да, реков дека ќе биде нешто поинако и досега не видено на македонските простори. Не можеме да кажеме дека ќе измислиме нешто што до сега не е видено на телевизиските екрани, но не е видено овде.
Прво, визуелниот идентитет на тоа што ќе можат гледачите да го видат веќе во понеделник на 10-ти, ќе покажи и докаже доволно кои се нашите намери и колку сме амбициозни, колку сме решени во амбицијата да оствариме тоа што сме го замислиле. Значи, Студио 1 ќе биде еден отворен полигон со многу детали во себе, секој детал ќе си има свој домакин, ќе имаме интеракција помеѓу сите кои што ќе бидеме во студиото во тие часови нели на време трајање. И Студио 1 во себе ќе содржи вести, ќе содржи интервјуа, ќе содржи дебати, ќе содржи серијски филм, ќе содржи фантастична емисија од областа на гастрономијата. Го имаме, како што веќе може да видат гледачите, Драган Вучич исто така на нашиот екран со интересно шоу, кое што досега нема прилика ни самиот тој да го прави, значи него ќе му биде нешто, се нешто ново. Го враќаме на екраните ексклузив, одличен формат од забавен карактер, може да видат гледачите кои се луѓето кои што ќе стојат зад ексклузив. Имам интересен водителски пар. Да не заборавам уште некоја, Сергеева Рушлија. Абсолютно, да. Туто, не де Боже, да го заборавам. Да, човекот кој што навистина на плеќе овој период и овие денови носи интересна и неверојатна, би рекле, популярност. Да, во новите 30 минути кои што ќе ги има секој ден во Студио 1, ќе има прилика пред се, да има нешто од старите содржини по кои што стана препознатлив, но секако и сериозен апгрейд на тоа што е содржина со интересни рубрики и нови содржини и така натаму, затоа што 30 на минути на телевизија воопшто не се малку и треба да ги оправдаш. Вечер со Тијана, кога сме веќе кај забавната програма, останува нели на нашата програма, го има саботниот прайм тајм во 20 часот. И секако емисиите, авторски емисии, кои што и понатаму остануваат на нашата програма, кои што и досега траја со новината, тоа е авторската емисија на Александар Чомовски. Значи, остануваат уреднички брифинг, лица, правда и неправда, печат со Сашо Ордановски и Чуму, ја враќаме после на вистина долги години, на малите екрани, како една вистинска арена во која што колку што сите се сеќаваме, обичните луѓе има место да се ги кажат своите проблеми, па Чомовски да им ги реши доволно е во можност, нели? Да. Може да се заклучи дека ета направивме општо целокупно како тим, нели, исто да споменаме дефинитивно дека се проширува тимот на репортери, на колегите исто така од техника, без кој што и тоа како не се воопшто помалку важни, ништо од ова не би било, нели, возможно. Спомена и ти делот новините, се направи печаток е дека се направи, ќе видат, ќе имаат прилика и гледачите тоа да го видат, спој помеѓу покажани и докажани веќе многу искусни имиња и младите и ентузијастите. Еве, твој личен впечаток, ќе се оправдаат ли очекувањата што барем тука ние ги имаме? Па тоа е добитна комбинација. Не може да е лошо кога ќе се спојат искуството и младоста. Да, во моментот има фантастичен би рекла спој помеѓу искусните новинарски имиња кои што овде ќе се појавуваат во улога и на уредници, на домакини на денот и на тоа што е нова млада сила, перспективна, која што е амбициозна и која што сака да се наметне и на екраните, и во професијата генерално, така што кога тие две нешта ќе се спојат, сметам дека ова што го најавуваме како амбициозен проект може само добро да се реализира, не може никако да биде губитнички, што би рекле. Како што кажав на почетокот, она што во моментот, за жал, го нема на нашите телевизии, останатите телевизии кои што работат на нашите простори, ќе се обидеме да го имаме ние. Нека се обидеме ние, веќе да работиме на тоа и ќе го имаме. Да, тоа и ми беше следното прашање. Нашиот најважен елемент во моментот, кој што ќе ни издвојува од останатите, ова е стварно нималку нескромно да го кажам, тука бидејќи е така. Веројатно ќе имаме најмногу и најдолго вклучени рефлектори во текот на денот од сите останати телевизии, затоа што работиме на тоа што се авторски емисии, на тоа што е отворено студио и на тоа што се многу часови собствена продукција. Да, ќе имаме и играна програма, ќе имаме и серијска програма, меѓутоа ќе се
најмногу сакаме да се покажуваме со собствените мускули. И се надевам дека во тоа ќе успееме. Да, се надевам и јас и еве пред крај мислам дека доволно се обидовме да им доближиме всушност нели на гледачите што се, меѓутоа една целокупна констатација или заклучок што конкретно спомена дел ти, меѓутоа што се обидуваме да наметнеме во македонската јавност, еве дел кажа нешто ново, поинакво во секој случај на граѓаните, меѓутоа што се обидуваме да наметнеме и што еве се докажува всушност со ова. Возможно, се обидуваме да наметнеме нов визуелен идентитет, ако зборуваме за шминки, за тоа што на прва ќе можат гледачите да го видат, а ќе биде видливо, што е многу важно за телевизија, затоа што ако не си убав и симпатичен, нема те гледаат и ќе го променат каналот. Оно што сакаме да го наметнеме е да ги вратиме вистинските телевизиски стандарди во оваа држава, каде што ќе можеме да гледаме да различни генерации на луѓе, новинари, искусни, млади и така натаму и луѓе кои што си ја знаат, нели, својата работа, таква е екипата на еден ТВ и се надевам дека ќе успееме во ова. Ќе успееме да се вратиме назад кога на телевизиите има и се знае што е забавна програма, што е утринска програма, што е дневно забавен формат, што е централен дневник. Што е серијски филм кој треба реално да го имаш, да, еднаш во денот, но не во целиот прајм тајм, туку прајм тајмот да има и авторска емисија, и емисија во која што ете, велам, сме вклучиле рефлектори, сме вклучиле камери, сме се вложиле себе си, тоа треба да биде, вреднувано. Или најкусо кажано, да се вратиме на старите добри времења и на стандарди кои се уште во светот, како телевизиски стандарди, функционираат, а кај нас се заборавени, едно десетина години имаме едно те исто, нели, што е страшно. Апсолутно. Јас мислам дека за сега доволно откривме, доколку евентуално да ти остапам простор, нешто плюс да имаш, да им соопштиш на гледачите, а не те прашав, еве. Не, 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 прашавме се, кажавме се. Јас однапред, пред да почнеме, еве, со новата програмска шема која што стартува ете на 10 септември, значи идниот понеделник, ги поканувам уште од сега гледачите да не следат, ќе бидеме интересни, ќе бидеме атрактивни, ќе оправдаме довербата и се надевам дека со самото тоа, освен што ќе добиваме уште повеќе гледачи, нема ништо да изгубиме. Да, една минута останува, нели, да не се грижат гледачите, Јана ќе биде се уште тука да ги слуша нивните мислења на зададените теми. Апсолутно. Во ред, почитувани, слушнавте доволно од мојата драга колешка Анета Кочишки, со која што нели продискутиравме околу новата промотивна кампања за новата сезона на 1ТВ. Доволно кажавме, ве секако ве покануваме да останете со програмата на нашата телевизија и многу повеќе очекувајте веќе од 10 септември. Јас и на сите оние предходно гледачи од една минута ќе им се заблагодарам за вниманието и секако се гледаме повторно утре. Бидете со нашата телевизија. Поздрав.